Здраво, драги мои любители на емисијата за здравје и убави на Црвило, добро дојдовте во уште едно ново издание. Што се ви подготвивме, останете со нас до крај и не го менувајте каналот. Дали знаевте, грубото чешлање предизвикува зголемено опаѓање на косата? Имено, истражувањето спроведено на 2000 жени открило дека 4 од 10 жени се свесни дека нивниот начин на чешлање не е добар, но само една се грижи за тоа. Исто така, една од 20 жени се уште верува дека мора добро да ја исчешла косата пред да си легне. Петина од жените сметаат дека грубото чешлање не е лошо и исто како што многу жени ги споделуваат своите четки со други луѓе. Шауна Полфри, експерт во областта на нега на коса, објаснува колку е важно правилното чешлање на косата. Загрижувачки е колку една жена погрешно ја користи четката и со тоа ја оштетува косата. Без оглед на текстурата на косата, важно е да се користи чешел што не крши, туку ја расплетува косата. Тој исто така нагласува колку е важно да се користи различен чешел за секоја потреба на косата, што повеќето жени не го знаат и користат само еден за секого. Иако премногу напорно чешлање се чини дека е најдобриот начин за отплеткување на косата, секогаш е подобро да користите нежен чешел. Грубото четкање на четката низ за плетканата коса може да биде главниот виновник за нејзиното опаѓање, затоа бидете нежни со вашата коса, бидејќи само така таа ќе остане мека и здрава. Како да јадете мешунки без надуеност и без музика во стомакот? Мешунките се лидери по содржината на белковини и корисни влакна. Доколку се внесуваат редовно, може да ги заштитат срцето и крвните садови и да го симнат нивото на лошиот холестерол. Исто така, содржат многу витамини и минерали. За жал, не можат да ги јадат сите, бидејќи на некои им прават хаос во стомакот. Кај многу луѓе и најмалиот проблем со дигестивниот тракт доведува до претерано создавање гасови и надуеност на стомакот. Сепак, тој проблем лесно се решава и тоа не е причина да ги сврлите овие корисни намирници од чинијата. А како правилно да се приготват мешунките, ќе ни објасни нашата консултантка за здрава исхрана. А како правилно да се приготват мешунките? Потопување. Може и на неколку дена. Дури и леќата и сувиот грашок пред приготвувањето потопете ги од половина час до 1 час и барем еднаш променете ја водата. Варење во повеќе води. Штом ќе зоврие, истурете ја водата и во гравот сипете нова топла вода, па пак оставете да зоврие и повторно заменете ја водата со топла. Овој процес треба да се повтори три пати, па дури тогаш да се почне со приготвувањето на јадењето. Гасови и надуеност сигурно нема да ве мачат. Сода или јаболков оцет. Доволно е во водата во која сте ги потопиле мешунките да додадете лажиче сода бикарбона или лажица оцет. За време на приготвувањето во јадењето додајте карамфилче или цимет, куркума, бибер или ѓумбир. Овие производи го неутрализираат создавањето на гасови. Исто така, добро е да се стави лажиче суво мелено на не. Не игнорирајте ги конзервираните мешунки, бидејќи помала надуеност предизвикува токму гравот од конзерва. Најважно е да не содржи конзерванси. Идеално би било да биде без сол и шекер, но за жал, такви производи не може да се најдат во продажба. Меѓу сите мешунки, леќата најмалку создава гасови. Другите е најдобро да се приготват во облик на паштета.
Лимонот е одличен извор на витамин С, моќен природен антиоксидант. Го штити телото од оштетување на слободните радикали, спречува воспалителни реакции, го забавува процесот на старење, ја хидрира кожата и ѝ дава природен сјај. Покрај тоа, лимонската пулпа содржи голема количина на фитонутриенти и растителни влакна. Лимонот е богат со пектин, кој е необходен за одржување на правилна рамнотежа на цревната микрофлора и раст на добри цревни бактерии. Лимонската вода помага во детоксикација на организмот, особено кога се пие на празен стомак, и има мокни, антимикробни и антивирусни свойства. Јаболков оцет. Јаболковиот оцет е силно антибактериско средство. Го спречува растот на патогени микроби во телото и акумулацијата на липополисахаридите. Овие токсини пронајдени во цревата предизвикуваат воспалителни процеси и може да предизвикаат сериозни гастроинтестинални заболувања. Оцетот ги разложува протеините во нивните составни делови, аминокиселини. Аминокиселините помагаат во управувањето со хормоните на стресот. За време на распаѓањето на протеините се формира триптофан, кој го ослободува нашиот главен извор на енергија и радост, серотонин. Овој хормон на среќата ви помага да се опуштите и да го подобрите расположението. Јаболковиот оцет го подобрува варењето, ја нормализира работата на цревата и го забрзува метаболизмот. Кога се разредува во вода и се зема пред оброк, оцетот може да спречи појава на киселина и да ја изедначи pH вредноста на организмот. Особено важен за оние кои злоупотребуваат кафе или јадат многу сладки. Што е покорисно? Ако го споредиме бројот на својства корисни за организмот, јаболков оцет несомнено води. Оцетната киселина ефективно делува на сите телесни системи, помагајќи да се решат голем број на различни здравствени проблеми и да се обезбеди превенција од болести. Сепак, оцетот е поагресивна субстанца од лимонот, а лимонот е поблак, но помалку ефикасен. Како довитка на коса без фигаро и витлери. Оставете го фигарото и витлерите, бидејќи има поедноставен и поефикасен начин за виткање на косата, а тоа е виткање со вашата пегла за коса. Одделете ја вашата коса на повеќе ретки прамени и навлажнете ги со малку вода. Направете обични плетенки и исушете ги со фен. Загрејте ја вашата пегла за коса до максимум и испеглајте ги вашите плетенки од горе па надолу неколку пати. Навлажнете ги повторно плетенките и овој пат не оставајте да се исушат, туку директно испеглајте ги повторно. Главна предност кај кадриците е тоа што ги имаат само мал број на луѓе. Така, со редовно скратување и редовна нега веднаш после мијење имате супер фризура и не треба да се грижите за фенирање, пеглање и слично. Се разбира под услов да имате научено да ја сакате вашата коса и да уживате со нејзе. Доколку не, сега е вистинското време да ја засакате, затоа што тоа е оној дел на вашата глава која ве прави поубави. Пречесто мијење. Не заборавајте дека за кадравата коса не е добро пречесто мијење, затоа што со мијењето станува побујна, а кадриците ја губат својата форма. Пробајте да ја миете косата два пати неделно во лето, а еднаш неделно во зима. За сушење на косата избегнувајте фен, а ако баш мора да користите, клучете го на најниска температура. Пробајте да ја обликувате вашата коса со помош на масло од кокос или лаванда. Ова масло придонесува вашата коса да не изгледа премногу бујно, а воедно ја штити од надворешни влијанија. Шампон и балсам. Многу е битно да најдете добар балсам. Пронајдете го вашиот балсам кој ќе ја дава влага на косата. Не користете шампон кој имаат две во едно, односно и шампони и регенератор. Секогаш прво нанесувајте шампон па измијте ја. Потоа нанесете балзам и добро расчешлајте ја за крај, добро исплакнете, но внимавајте водата да не ви биде премногу жешка. Односно, што помалку млака, тоа подобро за вашата коса. После тоа оставете косата само да се подисуши и немојте повторно да ја чешлате. Избегнувајте директно тријање со пешкирот. Оставете вашата коса да се суши околу 15 минути. За тоа време немојте да ја бришите и чешлате. Потоа нанесете крем за локни. Важно е да имате добар крем за вашата коса, но тоа ќе го дознаете после неколку обиди и грешки. Кремата разнесете ја на дланките и нанесувајте од врвовите нагоре, на самиот корен не треба да се става.
така оставете 10 минути за вашата коса добро да ја впие кремата. Гел и пена. Исто така, доколку сакате вашите лукми подолго да траат, можете да нанесете гел или пена за кадрици. И тие се нанесуваат преку дланките без брзање, постепено за да остане мирна вашата коса. Оставете ја да се суши на воздух, а повремено може да ја дувните со фен од врбовите спрема коренот. Скратување. Одењето на фризер исто така треба да ви биде навика барем 3 пати годишно, за да ја скратите и да го намалите незиниот волумен. Доколку ги следите овие совети и ја негувате вашата коса, ќе имате секогаш здрава и сјајна коса, која ќе привлекува внимание каде и да се појавите.
Сите несвесно ги повторуваме навики кои предизвикуваат проблеми на кожата на лицето. Кожата на лицето секојдневно е изложена на разни нечистоти кои предизвикуваат проблеми во форма на мозолчиња и губење на сјај, но исто така честопати и самите влијаеме на овие несакани ефекти со некои лоши навики. Руби Ванг, експерт за козметика, објаснува на што треба да обрнеме внимание и зошто. Сите несвесно ги повторуваме навики кои предизвикуваат проблеми на кожата, на лицето. Чистење на екранот на мобилниот телефон. Во просек, луѓето поминуваат дури 23 дена во годината на мобилен телефон. Воопшто не е пријатно да се замисли количината на бактерии што се наоѓаат на површината на мобилниот телефон. И тогаш кога ќе сватите дека го подпирате тој телефон на вашето лице за време на секој разговор, тоа е одговорот на тоа зошто добиваме мозолчиње на тие места. Менување на навлаки на перниците. Ако сте забележале дека имате акне на едниот образ или само на едната страна од лицето, веројатно не ја менувате навлаката на перницата колку што е потребно. Забележавте мозолчиња токму на таа страна од лицето каде што спиете. Треба да ја менувате навлаката за перници барем еднаш или два пати неделно. Ова ќе го заштити вашето лице од акумулација на мртви клетки на кожата, масла, нечистоти и бактерии од перницата. Чистење на очила за сонце. Како и со телефонот, очилата за сонце треба редовно да се чистат. Пот се акумулира на рабовите на очилата, што предизвикува запушување на порите и појава на мозолчиња на носот, на дувото или на местото каде што очилата ги допираат образите. Често го допирате лицето. Ова е многу честа навика, а претежно не сме ни свесни колку го допираме лицето. Понекогаш е тешко да се одолее да се држи рака за образ или да се потпре брадата на раката додека читате нешто. Рацете се полни со разни бактерии, а со постојано допирање на лицето, тие се пренесуваат на чувствителната кожа, која потоа реагира со црвенило и појава на мозолчиња. Вашата коса е постојано на лицето. Прамените на косата имаат различни бактерии кои само и прават лошо на вашата кожа. Ако имате области полни со акне со вашата коса, може би треба да ги разгледате производите за коса што ги користите, бидејќи очигледно лошо влијаат на вашето лице. На луѓето со долга коса им се препорачува да ја тргнат од лицето на некој начин, доколку имаат проблем со мозолчиња. Малку спиете. За време на спиењето, количината на кортизол во телото се намалува, што помага да се обнови кожата. Кај луѓето кои не спијат доволно, нивото на кортизол останува почесто, што предизвикува појава на акне. Возрастните имаат потреба од 7 до 9 часа сон на ден. Фризури од 90-тите за кои се смеевме, но полека повторно се враќаат во мода. Изгледа дека во изреката модата секогаш се враќа, има многу вистина. А тоа го докажуваат и фризурите од минатото кои повторно ги носиме и денес. Па погледнете ги фризурите од 90-тите на кои се смеевме, а сега повторно стануваат хит. Секако, зависно од стилот. Фризури од 90-тите за кои се смеевме, но полека повторно се враќаат во мода. Модните трендови постојано се менуваат и она што било хит минатата година, сега може да ни изгледа смешно. Многу често пак трендовите од минатото, за кои сме се смееле најмногу, поради никоја причина, сега ни се омилени. Истото важи и за облека, и за шминка, но и за фризури. Постојат многу фризури од 90-тите на кои до неодамна гледавме со подсмев, но денес ги пробуваат се повеќе и повеќе девојки. Обично фризурите од минатото претерпуваат мали промени како по природен изглед, но генерално се истите. Собрана тапирана коса и шишки. Ова фризура, за која е потребно многу лак за коса, беше еден од најголемите трендови во 90-тите години. Денес повторно се враќа во мода, но во малку по природна варијанта, односно со помал волумен и помалку лак за коса. Пунџа од плетенка. Пунџата од плетенка е лесна за правење, а изгледа на вистина добро. Па не е ни чудно што оваа фризура ја гледаме и денес. Две мали пунџи. Пред година две, речи си да немаше инфлуенсерка или модна блогерка што не ја проба оваа фризура.
За разлика од 90-тите, сега е важно пунчите да имаат поголем волумен, а неретко шишките или предните прамени се оставаат пуштени. Цветови. Украсите за коса се секогаш популарни, а сега венчињата од цветови најчесто се додаваат на пуштена коса или коса собрана во лежерна плетенка. Венче од плетенка. Во 90-тите плетенките беа доста популарни, а истото може да се каже и за денес. Ова е уште една фризура со плетенки која е одлична и за дневно, но и за ноќно излегување. Пердуви. И оваа фризура од 90-тите бара тапирање и многу лак за коса, а и овој пат денес е популярна, по-природна варијанта. Кратка коса со кренати шишки. Денес се повеќе девојки собираат храброст да ја скратат косата, а една од најпопуларните фризури за кратка коса е токму оваа. Палма. Високото опавче повторно е хит, а и денес доста често оваа фризура се прави со големи стегачи. Многу кратки шишки. Многу кратките шишки најчесто во комбинација со кратка коса е уште една фризура што ја пробуваат се повеќе девојки. Почитувани мои, тука е крајот на уште едно издание на Црвило со нови информации и нови интересни содржини. Се гледаме наредниот петок во исто време. Чао, чао!